Се решаваат водоводните и канализационите системи во виничките села. Јавното претпријатие Солидарност заедно со Општина Виница започнуваат со реализација на повеќе проекти, наменети за решавање на проблемите на жителите на руралните средини. Планираме да направиме реконструкција на водоводна линија на излезот за село Лески, исто ФИ 90 профил со 10 бари притисок. А потоа, исто така во соработка со Општина Виница, одиме во село Трцино, каде што треба да сработиме два крака на канализација во должина од 90 и од 115 метри со профил ФИ 200. Освен во руралните средини со полна апареа се работи и во централното градско подрачје. Во меѓувреме тече реконструкција на водоводната мрежа во Општина Виница, односно во градот Виница, во должина од 3,7 километри, што е проект на градот Виница, на општината. Ние сме подизведувачи, со тоа што сите шахти водоводни се монтирани и сега моментално работиме на секундарните приклучоци, кои што ги има некаде околу 240. Исто така, Солидарност го решава и водоснабдувањето за високите зони од градот, преку поврзување на бунар со главната водоводна линија.